Кај 80% од породените жени се јавува тој беби блуз или една блага, не би рекла ја депресија, него тага, така преведено. Едно тажно чувство, едно чувство на сосема нова состојба која што не ја развеселува мајката, но многу ја загрижува. Затоа што, видите, да се разбереме, постпартално ова беби блуз се јавува и кај таткото, не само кај мајката, па постпартална депресија понатаму, ако продолжи таа состојба, да кажам, на анксиозност, на немир, на несоница, на губење апетит и така натаму, сигурно дека ќе се одрази на здравјето и на бебето. Оној момент на поврзување, на емотивно поврзување на мајката со бебето, истото тоа се случува и емотивно поврзување на таткото со бебето.